Тенденцијата на чистење на избирачкиот список треба да продолжи, а ДИК и МВР работат на тоа, вели премиерот Зоран Заев. Се што е нотирано како слабост на списокот од типот на оние кои ја напуштиле државата, се уште се ноѓаат во него. Преку оние со звездичка во списокот, до оние чии имиња биле дуплирани. Треба да се објават за да може гласачите целосно да му веруваат на списокот, но и за да може да се каже дека се има регуларни и кредибилни избори. Државната изборна комисија и Министерството за внатрешни работи, користејќи искуството од претходните избори, пред се практичните искуства кои што на терен ги видовме, се нивна алатка за продолжување на прочистувањето на избирачкиот список и таа тенденција Република Македонија треба да продолжи се додека не го воведеме новиот модел, се надевам, на e-voting или електронско волтење, гласање или преку фингерпринтот. Во петокот првите луѓе на МВР и ДИК соопштија дека работат на изноѓање системско решение за поврзување на институциите за да се отстрани човечкиот фактор при раководењето со овие документи и системи, а во функција на целосно прочистување на избирачкиот список. Предходно МВР соопшти дека ги поништило личните карти за кои се утврдило дека биле издадени на незаконски начин со цел за да се злоупотребат за гласање на претходните избори. При тоа биле детектирани многу слабости во начинот на издавањето на документите и при впишувањето на живеалиштата и престојување листата. Упатените сметат дека најуспешна операција за прочистување на списокот е активната регистрација, но за неа е потребна политичка одлука и измени на изборниот законник, за кој сега нема време. За сега надлежните се подпираат на редовното ажурирање на избирачкиот список. По распишувањето на изборите, списокот со новата состојба ќе се стави на јавен увид, а ќе се достави и до партиите кои пак имаат рок од 5 дена да ги достават забелешките. На последното ажурирање, бројот на гласачи во избирачкиот список бил 1 милион и 820 илјади.